Драги ученици, добар ден и добредојдовте во видеозаписот Конструкција на нормала на права. Овој видеозапис е наменет за учениците од девето одделение и трае околу десетина минути. Значи, како што кажав, наставната единица е конструкција на нормала на права, а цели кои ученикот треба да ги реализира е да умее да користи линијар и шестар, да конструира нормала од точка на права и да конструира нормала од точка која е надвор од правата. Потребни материјали за работа се прибор за пишување, линијар, шестар и агломер. Во три кратки видеа ќе видиме конструкција на нормала од точка која лежи на дадената права, конструкција на нормала од точка која не лежи на дадената права и конструкција на висина во триаголник. Првата задача е повлекување нормала на дадена права П од точка А која припаѓа на правата. Значи, прво ја цртаме правата П и на неа бираме произволна точка А. Потоа го земаме шестарот, забодуваме во точката А, отвараме произволен кружен лак и сечиме од едната страна на точката А и потоа од другата страна, со истиот отвор на шестарот. Значи, истиот отвор на шестарот, лево и десно од точката А. На таков начин добиваме дел од правата, односно отсечка, која означуваме со М и Н. За да најдеме нормала на правата П во точката А, бараме симетрала на отсечката МН. Значи, како се црта симетрала? Забодуваме во точката М, отвараме повеќе од половината и правиме кружен лак над и под правата. Истата постапка ја повторуваме и од точката Н. Значи, со истиот кружен лак забодуваме во точката Н и над и под правата со истиот отвор на шестарот два кружни лаци. Пресекот на овие кружни лаци се две точки. Низ тие две точки повлекуваме права. Секоја права е определена со точно две точки, значи овие две точки определуваат права, која ќе биде нормала на правата П, повлечена низ точка А, која припаѓа на правата. На крај ја означуваме нормалата со Н. Да повториме уште еднаш. Значи, имаме права П и точка А која припаѓа на неа, нормала Н, нормална на правата П и Н ја содржи точката А. Втората конструкција е конструкција на нормала од точка А која не припаѓа на правата П. Значи, цртаме произволна права П и овој пат точката А бираме да биде надвор од правата П. Значи, А не припаѓа на правата П. Правата Н, односно нормалата, треба да поминува низ точката А и притоа со правата П да гради агол од 90 степени. Го земаме шестарот, забодуваме во точката А и правиме кружен лак од едната и од другата страна на правата П. Притоа добиваме отсечка, чии крајни точки се М и Н. И треба да конструираме симетрала на отсечката МН. Во овој случај доволно ќе биде да конструираме една точка од симетралата, бидејќи ќе искористиме и точката А, која исто така ќе припаѓа. Значи, забодуваме во точката Н и правиме кружен лак под правата и во точката М со истиот отвор на шестерот кружен лак. Пресекот на тие два кружни лаци ќе биде дел од нормалата која воедно и симетрала на отсечката МН. Значи, повлекуваме права N низ точката П и низ точката А. По дефиниција, нормалата е права која што со дадената гради агол од 90 степени. Значи, откако ќе ја повлечиме правата N, ќе го измериме аголот кој го зафаќа со правата П. Значи, со агломер, еве ја правата N, проверуваме дали аголот помеѓу правата N и правата П е 90 степени. Го местиме агломерот во пресекот на двете прави и го мериме аголот помеѓу нив. Како што кажавме претходно, правата N ја конструиравме како симетрала на отсечката МН. Еве да докажеме, значи го мериме растојанието од точката М до точката Н, 72 милиметри, потоа растојанието од пресечната точка, која ја означуваме како С, го означуваме правиот агол, 90 и 36 милиметри од едната и од другата страна. Во третата конструкција ќе покажеме како со помош на конструкција 2 може да конструираме висина во даден триагол. Значи, цртаме триаголник АБЦ и конструираме висина ХА, односно спуштаме висина од темето А. Ја користиме постапката која ја објаснивме во конструкција 2. Значи, забодуваме во темето А со произволен отвор на шестерот, правиме два кружни лаци на страната БЦ, со што добиваме нова отсечка со крајни точки М и Н. Го земаме повторно шестерот и конструираме симетрала на отсечката МН. Значи, забодуваме во М со произволен отвор, правиме еден кружен лак, со истиот отвор забодуваме во точката Н и правиме друг кружен лак. Пресекот на овие два кружни лаци е точка која со точката А прават нормала на страната БЦ. Значи, го мериме еве аголот, аголот помеѓу ново добиената права и страната БЦ е 90 степени. Значи, оваа права претставува нормала, односно отсечката од А до страната БЦ е висина во триаголникот, односно ХА. Значи, ова може да го направиме со било кое теме, односно да спуштиме висина од било кое теме кон спротивната страна, користејќи ја истата постапка. Еве ја мериме отсечката МН и забележуваме дека правата е симетрална.